Арачо кога го збирале Турците. Чита Александар Станојков. Сопрво коа излегол Арачо бил 100 пари и кој вати, туа плати. После полека-лека ватиле да го големеат и да го донесат до 300 грошеи на маш. Имаше полојна арач 15 грошеи и 30 и 45. После ватија да го бараат арачо на сеќи град од граѓаните, не кој вати туа плати, као што било напред. Арно ама во градо мој, во Прилеп, ќе дојдеа луѓе од Тиквеш, од Крушо и од Битола за на пазар и ќе и ватеше арачникот за да му сакат арач. Арно ама тие, бидејќи си платиле на градо свој, неќеле да платат и во Прилеп. Јабанџиите се отимале и си докажувале и арачникот му сакал и голема неразберија се праеше од тоа нешто. И што направиле тогај прилепските арачи? И прашале со по еден збор луѓето од тие три градои. На тиквешаните и на велешаните ќе му покажа една рака јачмен и ќе го праша да кажи како го викаат. Е, леле си тиквешанец, бре каурче, кажи како викате ова? Ќе му речеше арачијата. Ичмик го викаме, ага, ќе му речеше тиквешанецот. А пак, ако беше прилепчанец и се кажувал тиквешанец, ќе речел јачмен. Која ќе си кажел некој од Крушово, ќе го натераа да речит околу на околу, а ако беше заисто крушеец, ќе речеше околу на околју. И тој верно бил крушеец. А битолчаните и праша: „Од кај си ти, бре?“ „Јаска сум од Битолја.“ И тој бил верен битолчанец, оти рекол јасќа.